По повод 14 юни, светскиот ден на крводарителството, Обштинската организација на Црвен Крст од Кочани организираше свечена средба со најдобрите крводарители од трите општини во кои таа действува. Активноста е во рамки на заложбите за продолжување на успешната соработка со хуманите граѓани и за унапредување на крводарителството во регионот и државата. На најдобрите крводарители, кои се дел од хуманата заедница на Црвениот Крст, им беа доделени признанија за придонесот во спасувањето од човечки животи. Целта на овој настан е да се даде почит и признание на луѓето кои перманентно ја задоволуваат потребата на крв и крвни продукти и секако со тоа помагаат да се спасуваат човечки животи. Денеска на настанот имаме планирано враќање на признание на повеќе кратни крводарители и тоа за 5, 10, 25, 50, 75 и 100 пати дарувана крв. Овој настан го одбележуваме секогаш на 14 јуни и на овој настан секогаш се поканети крводарители кои треба да примат признание, како и крводарители кои веќе имаат добиено признание и кои имаат дарувано над 100 пати крв. Годинава признанието за крводарител рекордер му припадна на Евгенчо Милчевски. Тој досега 100 пати дарувал крв, а планира со таквата активност да продолжи и во иднина. Признанија за придонес во крводарителството во општината добија и компанијата Руен Инокс Автомобиле, службата за трансфузиона медицина од Кочани, полициската станица, двете средни училишта како и локалните медиуми. Минатата година беше оценета како една од најлошите во поглед на крводарителството не само во Кочани, туку и воопшто во државата. Сепак, од планираните 1300 крвни единици, собрани се над 1000. И Обштинската организација на Црвен Крст од Виница организираше свеченост по повод Светскиот ден на крводарителството. Беа доделени награди и признанија за најдобрите крводарители. На прославата присуствуваа рекордерите кои над 100 пати дарувале крв, а меѓу нив имаше и тројце кои повеќе од 150 пати активно учествувале во крводарителските акции. Годишниот план за крводарување е натфрлен неколкукратно, со што виничките хумани граѓани го продолжуваат долгогодишниот рекорд во државата и пошироко. Ние веќе 5 десени сме на врвот и на пиедесталот на најуспешни и најхумани во државата. Не само заради тоа, или заради други причини, во околината сме препознани како најхумани од хуманите. И ланската година ја завршивме со остварување на планот од 244%, односно повторно сме први во државата и пошироко. Се гордееме со тоа, меѓутоа тоа ни е и постиг и стремеш да продолжиме со истото темпо, да го задржиме овој тренд, затоа што со усилувањето имаме намален број на жители, а успеваме да го одржиме темпото кој го водиме со децени. На свечеността што организираше Обштинскиот Црвен Крст од Виница, признание за најдобар крводарител за минатата година му беше доделено на Цанко Анастасов, кој одамна го надминал собствениот рекорд од 150 крводарувања. Признанија и честитки на крводарителите им упати и градоначалникот на Виница Миле Петков. При тоа им порача да го продолжат хуманиот тренд, а Обштина Виница да остане рекордер во крводарителството. Обштина Кочани почнува постапка за реализација на неколку инфраструктурни зафати со кои ќе се подобруваат условите за земјоделските производители, но и за другите граѓани. Се работи за чистење одводни канали, прочистување на Оризалска река, како и за пробивање земјен пат во местноста Цацков Бунар кај Тркање, и порамнување и тампонирање на полски пат во локалитетот Мал Орман во атарот на Оризари. Веќе е објавен јавен повик за избор на изведувач на работите, а се планира за комплетирање на инфраструктурните активности да се инвестираат над 2,5 милиони денари. Средствата се обезбедени од Обштинскиот буџет во рамки на Програмата за заштита на животната средина и природата во 2023 година, за што предходно беше добиена и согласност од Советот на Обштината. Набавката е сукцесивна и треба да се реализира во период од 3 месеци. Според техничката спецификација, со механизација и рачно треба да се исчистат одводни канали во горни подлог, во вкупна должина од 1200 метри, при што треба да се отстранат наносите од земја, трева и трска. Ке се работи и на прочистување на коритото на Оризалска река од дрвја, грмушки и отпаден материјал, а потоа треба да се изведе и машинско порамнување со грейдер. Со интервенцијата во локалитетот Цацков Бунар ќе се пробие и тампонира пат
што треба да овозможи пристап до стопанските објекти во околината на компанијата Amphenol Technology Македонија, како и до земеделските површини во тој дел на атарот на тракање. Се планира овде да се изврши пробивање и тампонирање на коловоз во должина од 425 метри и ширина од 4 метри. Исто така, ќе се отстанат постојните и ќе се постават нови цевкасти пропусти за вода со пречник од 800 мм и должина од 21 метар. Во локалитетот Мал Орман, во атарот на Оризари пак, ќе се работи на порамнување и тампонирање на полски пат од местноста Пругата кон земеделските површини. Вкупната должина на дълницата е 300 метри, а ширината 3 метри. Пријавувањето на заинтересираните изведувачи на градежните работи е до 29 јуни. По изборот на најповолниот понудувач, реализацијата треба да почне во текот на летниот период. Министерството за земеделство успешно го спроведува проектот кон родово одговорни политики и буџети во земеделството и руралниот развој. Според единствениот регистар, досега околу 5000 жени се носители на земеделски стопанства. Министерството склучило над 300 договори за грантови од 3000 до 6000 евра, а во најголем дел, односно 90% од барањата, се поднесени за исплата. Според министерот за земеделство Љупчо Николовски, тоа значи дека жените ги реализираат инвестициите во руралните средини. Министерот Николовски додаде дека жените ја користат и можноста за продажба од куќен прак. Сведоци сме, еве и на последниот сајам минатата година и на многуте настани кои што ги имаме на секаде низ државата, дека жените го користат, ја користат и можноста за продажба од прак, правилникот кој што паралелно со креирањето на оваа мерка 115 за грант од 6000 евра, направивме целосна промена во правилниците за да може лесно да се регистрираат во агенцијата за храна како оператори, мали оператори со храна и го гледаме тоа богатство и изобилство на мед, на ајвари, на сирање, на кашкавал, на маджуни, на многу различни производи кои што ги имаме на секаде и кои што легално сега може да ги продаваат од прак и тоа е еден начин како да ги задржиме и да бидат столб во самите рурални средини. На последниот повик за грант на мали производители од животинско и неживотинско потекло, од вкупно 130 апликации, околу 50 биле поднесени од жени, што ја потврдува успешноста на проектот и зголемениот интерес за користење на расположивите финансиски програми. Општина Кочани ги подсетува сите заинтересирани фудбалски екипи дека се уште трае пријавувањето на Петровденскиот турнир во мал фудбал. До недела сите учесници треба да достават пријави за да бидат евидентирани за настап. До сега се пријавиле околу 10 фудбалски екипи, а до крајот на неделава се очекува да се пријават уште неколку заинтересирани тимови. Сите што ќе учествуваат на турнирот се должни при пријавувањето да уплатат котизација од 2000 денари на сметката на Обштинскиот фудбалски сојуз Кочани и да достават име на екипа со список од 10 играчи со наполнети 16 години. Пријавите може да се подигнат од едно шалтерската канцеларија на Обштина Кочани или од официјалната веб страница kochani.gov.mk. Ждребувањето и почетокот на надпреварите ќе биде во договор со учесниците. За најдобрите три екипи обезбедени се награди. Првопласираната ќе добие 60.000 денари, за втората екипа обезбеден износ од 30.000 денари и третата екипа ќе добие парична награда од 15.000 денари.